Почитувани гледачи, добар ден, добро вечер, добро дојдовте во уште едно ново издание на Полн Погодок. Се надевам дека ќе бидете со нас, дека ќе се уате и дека ќе разговараме за спортот, особено за фудбалот. И нормално дека ќе разговараме за фудбалот, заради тоа што нашата репрезентација игра двомеш, првата средба заврши вчера, другата е на 10-ти. На 9-ти, у понеделник. На 9-ти. Како ќе поминеме и што ќе поминеме на тој надпревар останува да видиме. Ќе бидеме интересни во секој случај. Со нас да не заборавам се обожувалниците Спортлайф, наш постојан партнер. Во овие емисии јавувајте се, јас се надевам дека ќе имаме и околу што да се обожуваме, и околу што да ги спротиставиме ставовите. Така. Па ќе биде интересно, во секој случај, вие веќе сте навикнати. Токму така, одиме уште еден превју да направиме за втората лига. Ќе ти го оставам истокот поради Кадино, јас ќе земам Западот, само ќе ги најавам над преварите. Да, само ќе ги најавам над преварите, ќе ги најавиме над преварите кои се играат утре или на 7-ми. Беласица против Каменица Саса, Кожов Гевгелија против Победа, Плачковица против Китго Пехчево, Осогово против Тиквеш Кавадарци и Питугули Брегалница, кои ќе играат, ако не се лажам, на Могила, ден порано или два дена веќе Брегалница тренира на тој стадион. Добро, ти ги прочита сега од истокот, да, така беше? Да. Мене ми останува Западот, Лазарими, се извинувам, наши играат гости во Лазарими, Кораби Охрид, Лихнидос, Пелистер Дрита, Кадино Скопје и Лабуништа Вардар Форин. Токму така. Околу таберите многу нема да се задржиме, бидејќи да, кој ќе се одигра колото, токму така. По две кола се, секој секогаш се уште може да победи, се одмеруваат силите во првата рунда, нели? Да. Многу обичаено е така. Да. Одиме со темата, со телефони, збориме за вчерашната утакмица против надпревар против Израел. 1-1 одигравме со Израел и како против Латвија, дали со истата игра против Латвија или Летонија, како сакате. Дали е доволно таква игра за победа против последно пласираниот во групата и слободно може да се јавувате и да кажувате ваши ставови како вие го видовте на преварот. Дали бевме подобар противник, послаб противник или тоа беше реален резултат со оглед на шансите на некој начин? Перо? Па, ајде сега, вообичаено, знаеш, не нарекуваат генерали после битка. Демек сега ние се правиме паметот како ќе изгледаме све, меѓутоа ние сме спортски новинари, наше е да искоментираме, па сега некој се согласува, некој не се согласува. Да. Значи јас ќе го кажам мојот личен став, доколку се појави гледач, ќе прекинам па ќе продолжам. Добра. Значи да бидеме тука барем да ги усогласиме ставовите. Игор, значи тоа што сакав и прочитувам гледачи, тоа што сакав го кажам и она што го прочитав на некои од порталите во Македонија, каде што Несторовски, кој што беше капитен за прв пат во место Пандев, нели бидите Пандев, да, овој, на клупа, рече дека некои луѓе, публиката ги навредувала после надпреварот со Австрија, дека не знам, значи во секој случај се однесува некоректно. А што не е јасно кога цела јавност кажа дека таков срам неаме доживеано. Дури и од Словачка гледач. Само момент, имаме гледач на ние. Добро вечер. Ја пратам емисијата, ја пратам вас и вчерашната емисија, само дебата емисија, не можеме ние како гледачи да се уклучиме во вашиот разговор и вашите муабети за состојбата во македонскиот фудбал. Добро. Јас, како јас, моје мислење, кажам, вие дали ќе се согласите со мене или си, тие вашите гости кои биле, ние сме на мала земја, која ние немаме услови за развивање на толку да имаме, да одиме во многу повисок ранг на такмичење на фудбал. Ние сме како една ограничена, до едно ниво одиме и толку. Понатака немаме. Кажете ми вие еден клуб во Македонија, кој има капитал, како што има, да кажеме, во Англија еден Юнайтед или еден Челзи или некото. Како ние ќе донесеме добар фудбалер од Србија, да кажеме, од Црна Гора, па тој за 1500 евра не доаѓа да игра во Македонија. Значи треба да му платите 10.000 евра плата да зима тој на клуб. Значи јас гостите ги гледав, ги
слушав нивните излагање, не може да биде тази тетија таму се кости, играле футбол, играле футбол таму нешто. Не може да биде тој стручно лице, не може да биде тој тренер да биде. Тие го кажува се тоа, да, кај треба да бекот, до кај треба, што треба, како треба полутките, кој крила, кој леви, и лево игра, кој десно на готоа. И аз мислиќи дека спортисот се раѓа, со тренингот се завршува, топката секој ќе подеш и ти да си да те пушам на терен, да ти кажам како треба да ја шутнеш топката, да ја примиш натре, да ја дулеш на дворешен филд, натрешен, како да се дивеш. Али стручната работа тука во футболот доаѓа издржливоста и спремноста на футболерот. Вие една екипа под вас е подобро за 5 минути ќе ви даде гол и ќе изгубите на период. А вие може сте играли, не се дали гол. Значи, не знам јас, зашто тие јас, некој јас сум правник, дипломиран правник, и ќе учествувам сега во Футболската федерација, ќе распише конкурс за тренери, да добијам лиценца од А лиценца, профи лиценца. И ќе завршам, ќе добијам дали. Што јас ќе покажам на тоа дете и на тој играч да биде спремен, да тренира, да треш. Кога јас врска нејам, па зашто постоја ти институции, факултетите за физичка култура? Па зашто таму не имаме спремни луѓе? Не ни требат лиценци да платиме 3000 евро, да оплатиме да добијам лиценцата. Добро. Се согласувам, меѓутоа имам еден мал одговор, веднаш ќе кажам дека некогаш не е се до парите. Бидејќи и пред десетина години и повеќе можеби исто немавме пари, иста ситуација беше, па работнички донесе неколку играчи со кои што за малку не влезе во Лига Шампиони. Па тука беше еден Печич, еден лево крило, ако се сетиваш, да, кој што беше страшно брз, му дадохме и државјанство и него викнавме, да, во репрезентација. Победак имаше еден Оливира, еден вама тоа, кој што за наши устави беа одлични играчи. Значи, не мора да значи дека тие играчи коштраат премногу за да ги донесеш. Како и да е, меѓутоа се согласувам, сепак би рекол дека највеќе зависи од волјата на оној што е собственик на клубот. Дали сака да направи клуб или не? Абсолютно. Ако сака да направи, ќе го направи клубот, бидејќи он е свесен дека клубот е скапа играчка и дека треба вложување за да се врати. Апсолутно. Ето тоа мислам. Токму така, добро. Да се вратиме да се докажеш, на околу темата. Да, околу Израел. Да, околу Израел. Секој да еден мал коментар само околу тоа. Нити некој ја мрази репрезентација. Напротив, нити некој викал лошо. Нормално да се критикуваат ако лошо играат. И што е тука проблематично? Несно. Меѓутоа, дека некој си ја мрази репрезентацијата, си ги мрази фудбалерите, ние може да спориме, и јас и ти, вчера кажавме и предходно зборевме, дека се патиреше дека 8 души не треба да бидат на овој список на да, селектора. Да, тоа го објави, да, кажам така, дека 8 луѓи. Значи, еве јавно да кажеме, Игор беше против 8 футболери. Да. На вчерашната емисија што беше, и овие како се вика гостите, рекоа дека не треба сите да бидат повикани. Значи, сепак, се работи за нешто што е многу повисоко од Петар Јадиковски, од Игор Александровиќ, да, од Игор Ангеловски. Се работи за национален тим. Никој не може да се го мрази националниот тим. Абсолютно. Ај сега, ако сегашниот селектор и ако фудбалерите кои што се повикувани нонстоп во репрезентација сметаат дека со тоа што остварили некои пријателски односи со селекторот, па сега со тој пријателски односи да оставуваат резултати, не бива. Значи, секој резултат треба да се заработи на терен. И јас сум гарантирам дека ако беше поискусен селектор вчера со долгогодишен стаж од 15-20 години, дека секако ќе го добие Израел, бидејќи Израел никогаш не беше попечен да биде победен. Интересно. Добро. Немавме игра, немавме на средината на теренот, направивме 2-3 контри, со 2-3 контри, значи можеш да биде победиш, меѓутоа тоа ќе биде на среќа. И немаме препознатлива игра, млад фудбалер Несторовски, Тазе, капитено, значи никој не ве мрази, сите ве сакаме, сите ве бодриме, навиваме за вас, меѓутоа репрезентацијата не е ни моја, не е ни на Игор, не е ни на Игор Ангеловски, репрезентацијата е на Македонија. И така и однесувајте се. Да, за мене има еден лидер на... Од тие повикани фудбалери има еден лидер кој може да биде капитен,
Адеми и никој друг. Значи, само он може... Пандев. Да, меѓу да, зборам за првите 11, да, Пандев да, на страна. Значи, да, веќе да. Затоа што, нели, кај, да, треба веќе и да ја завршува кариерата, нели. Е, сега, само Адеми има таа лидерска способност. Зошто? Затоа што долги години игра во клуб кој е капитен, кој знае како треба, кој поминал едно брдо школи правди и неправди во фудбалскиот свет. И, ворете, и Лига шампион. Ворете, Лига одлука, Европа. Да. Ворете, Арсенал у шише ги стај, да биде да, да, да. Пред суспензијата. Е сега, ворете, одлука на селекторот. Нема критики. Несторовски, факт е дека игра све послабо и послабо. Меѓутоа, ете го игра во репрезентација. Ворет, му се даваат шанси, джокериете, селекторот смета и тоа е негова одлука. И ничија друга. Меѓутоа, јас не можам да се сложам со коментарите ни на селекторот, ни со делот фудбалерите. Дека ние вчера бевме подобра репрезентација и дека ние бевме поблиску до победата. Луѓе, ворете тоа и да се напише, и да се каже, па е дури и да се договори, па има начин малце како да се ублажи целата работа, дури изјавите. Значи, еден од одбранбените фудбалери изјавува дека многу му е мило што одбраната беше на ниво. Е па, статистиката вика нешто спротивно. Шутеви вкупно 15, 9 надвор од рамките на голот, 6 во рамките на голот. Со две погодени стативи. Со играње шева, некој ќе ми каже, бе, свесно ги пуштивме контра, мислам, ало, 4-5-1, Елмас позади Несторовски и тоа. Факт е дека отидоа и остварија целта. Значи, ако каже селекторот на првичниот прес, задоволни сме со 4 бода, не треба да биде преку леп погача да бара и да каже дека, ете, можевме, ние бевме подобри и можевме да победиме. Него нека каже дека ја оствари целта до свој бод. И го освои бодот. Се види по корнерот, кој да, не нафрливме последна минута. Така, Елмас се критикува, не шутна. За мене потегот на Елмас да му е подаде на Адеми таа последна шанса беше голем потек. Секоја чест. Фудбалски и одлично што Елмас. Есе околу статистиката дигра... само да се надоврзам, извини. Кој? Да, ако има гледаш нека почека околу додавањата. Што се случува? 534 со 264. Точни додавања Израел 463, ние 203 додавања. Е сега, напади 115 со 82, 115 напади тргнувања према голот. Од тие 115 на Израел, 104 беа во рамките што се викаат полуопасни или опасни напади. Каде што ние имаме 82 напади со 54, значи оние контри кога ги се изфрлавме и така натаму и така натаму. Се сложувам со твојата констатација, поискусен селектор ќе победеше вчера, дефинитивно. Од тоа што мене ме... мислам дека режија немаме гледач. Мислам дека во овие 4-5 години, колку што е Ангеловски селектор, да, имаме, може би, резултати, барем на почетокот. Меѓутоа, немаме ние препознатлива игра. Значи, немам игра од која што... противникот би се плашил. Нека не се навредат и минатите селектори, ова што го кажуваш се сложувам уште еднаш со тебе, затоа што секогаш ние се ориентираме према противникот. Никогаш немаме наш стил, како и да изгубиме. Па да размислуваат тоа. Е сега кој ќе прашаат зашто Шкендија изгуби од Дуделанш, е баш поради тоа. Така, имаа грешки, нели, коментиравме кога огледавме на преворот, имаа грешки, не одстапија 95 минути од нивниот стил на игра. Така е. И дома, и гости. Така е. И сега останува овој бод, дали е доволен или не е. Значи, не е доволен бодот. Јас милион пати кажав да сега веќе си старав здоден сам на себе. Кога реков дека шансите се загубени по двата пораза со Полска и со Австрија. Добра. Бидејќи со тие бодови и еве чепнат бот од страна и три во недела, во понеделник, кога ги назовеме? Во понеделник. Во понеделник. Веќе со 4 бодови од страна си во игра можеш да планираш второ, па и прво место и така натаму. Сега да бидеме реални. Летонија е да ја победиме, верувам дека ќе ја победиме. Меѓутоа, потоа иде гостување, имаш три гостувања. Две гостувања и две дома. До крај.
зборувам. А да, со Латвија. Значи идеш со гостуваш на Полска, гостуваш на Австрија и гостуваш на Летонија. Тоа се три, играме со Словенија дома и со Израел дома. И со Израел дома. И тука приказката завршува. Апсолутно. Каде од овие прашувам, ако освен Летонија, каде ќе ги своите бодовите? Па дома најверојатно. Добро, најверојатно. Че мораме да одим. Е, сега збориме за напредок во фудбалот во репрезентацијата, дека мрме напред револуција. Луѓе, погледнете ги играчите кои ги имаме. Значи, не напредок. Срамота е да немаме резултати со вакви играчи. Со овие играчи. Кои знаат и разбираат. Значи, не се збори тука за напредок дека некој нешто направил, па тие беа играчи пред 5, и пред 10, и пред 15 години. Некој ги негувал, ги инвестирал во нив и така натаму, и така натаму. Значи, дај малце, треба реално да ги погледнеме работите. А не, некој ќе искритикува, леле, ти си против нас, или не ја сакаш земјата. Ало бре, дај освестете се. Дај освестете се и играйте на терен. Ворете и тактиката, нема да добија повеќе критики од ова што го кажувам, затоа што беше задоволен собот и го освои. Не разбираш? И го освои. Каков бил начинот? Дали статистиката на Израел? Оке, го освои бодот. Ворете. И нема што да се жали. Значи, сега жалиме. Они имаат 200 жалиме. Тиви, не жалат они со 200 тиви, ние жалиме со две полушанси. Мислам, нема. А да збориме за голот. Еве, нека се јави некој. Ајде да збориме за голот на Израел поништението прво полувреме. Па може со 1-0 на полувреме, може 3-4-5-0 ќе завршеше. Зошто? Ако удреше у рака, топката ќе одеше доле. Мислам, според мене, класично нема вар, нели? Се види дека удира у нога и се крева нагоре. Да удри у рака, ќе удри доле топката, веројатно, меѓутоа... Како да е, благодариме на судијата. Да, да, дефинитивно, дефинитивно. Благодариме на судијата, можеш ја пречути да се напред дека не видел ништо, гол 1-0 и домаќиње на крајот на Кристот Издел, 5% секојаш иде на домаќинот и... Да, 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 дефинитивно, така е. Тоа е тоа. Меѓутоа, треба малку да се освестиме, да се осврнеме самите на себе си, конечно да формираме игра. И уште едно прашање до репрезентативците на Македонија. Дали утре, ако се смени селекторот на Македонија, зборуваме утре, после година, после пет години, значи не, сега не бараме оставка ние, од него да днес се сватија погрешно, ќе играат за Македонија или нема да играат за Македонија? Мислам, ова прашање го поставувам сосема сериозно, бидејќи овие 4-5 години пријателски врски што се создаваат меѓу селекторот и не сите играчи, одреден дел од играчите, да кажеме, веќе не оди на добро. Селектор и играчи треба да бидат во еден коректен однос, меѓутоа да се знае кој е главниот. Не може, не може Пандев, пример, да му се налути на Ангеловски, зашто не ме ставаш или како. Се знае кој е, што викаат Србите, кој коси, кој воду носи, нели? Мислам да се знае кој носи одговорноста. Апсолутно. Апсолутно се сложувам како и да е. Латвија не треба да биде спорна, 1-13 гол разлика. Минимум 2-3 разлика треба да победиме тамо, ќе видиме што ќе се случува. Тука не треба да биде спорна воопшто победата. Меѓутоа, не е моментот дали... Усвари, тоа е моментот кај мрме. Да заврши трета, да освои највеќе бодови и да каже дека јас сум тој селектор кој направил највеќе. И мене ми е јасно зашто. Затоа што со изјавата пред години наназад дека ова е најдобрата генерација и дека форсирање на медиумите дека он е најдобар селектор до сега, ги деградираше сите останати кои пробале да бидат во репрезентацијата, дали нивни придонеси, така натаму и така натаму. И сега грдно ќе се бори, таа втора позиција е многу далечна, а може и е многу блиска, меѓутоа гостуваме и во Австрија, и во Полска, ќе видиме како ќе се одвиваат и денеска резултатите, и табелата ќе налага нели на друг начин, и сега испаѓа ние и победа, и пораз, и нерешено, пак тука сме луѓе четврто-пето место. Па види, да. Сега Словенија е многу интересна. Да, да, јасно, јасно. Ако победи денес Словенија? Апсолутно, да. Ќе видиме како ќе се одвиваат и денес над преварите. Меѓутоа, фактот е сега дека сака да се наметне една теза, барем јас така ја гледам на подалечно, од сите овие изјави и не знам што, како
не знам вие како гледате, дека се оди на тоа да се отиде на Скалило погоре и да се услови дека селекторот е најдобро. Па еве ќе опрашам селекторот затоа што нели кога нема надпревари репрезентативни, чест гостин беше омилен на трибината нели во Фенербахче. Сега нели веројатно во Неопол ќе оди да го гледа Елмаз во Наполи. А може и тука да гледа нели надпревари. Од втора лига, од прва лига да видиме играчи да смени, затоа што може ако сака да проба да направи база на фудбалери кога има домашни играчи, односно тие што се во репрезентација се тие, меѓутоа потенцијал со седење и гледање само и мислење дека фудбал некој докторирал, нели, некој може ќе има ден ќе дае 5 гола, после нема да го има нигде ако го земе национален тим и така натаму и така натаму, меѓутоа што е тука е, мора да се размислува на успех. Јас верувам дека у главата уште сега на таа гарнитура на федерација, на тој стручен штаб и на фудбалерите дека само Косово име во главата. Значи, еве ќе помине овој квалификациски циклус, значи овој двомеч и следниот двомеч ќе помине и ќе видите, запамтете, драги гледачи, насловите како ќе одат, све е сведено на Косово. Што е нормално. Можеме да бидеме благодарни УЕФА што дава на селекции кои се да речам нели со послаб квалитет, им дава шанса да се квалификуваат на едно големо надпреварување. Тезата дека во репрезентацијата тешко се влегува, а уште потешко се излегува, ја промовираше еден многу појак селекторот од Ангеловски. Значи, мислам дека тоа беше Осим, ако не се лажам, кој направи една база од 25-30 играчи и цело време ги ротираше. Доколку имаше повредени, зимаше по еден двајца од страна, меѓутоа, во секој случај, тоа беше базата. Осим си дозволуваше и да повика фудбалери кои што не играат во моментот. Поради повреда, поради слаба форма и така натаму, меѓутоа, за да не ја расипува формата, односно атмосферата во репрезентацијата, ги повикуваше и тоа даваше резултати. Да. Меѓутоа, имаме сега еден голем проблем. Прво, Ангеловски не е Осим. И овие играчи што сега играат во македонската репрезентација не се оние играчи кои што ги имаш Осим на располагање. Па тие 25 кого да ставиш, игра. Да. Значи, не може еден месец после повреда некој што не играл година, денат или го земеш во репрезентација. Значи, ќе чекаш, нека биде. Повикувај ги на подготовки, повикувај го, меѓутоа нема да го ставиш во екипа. Ти дадеш шанса на други кои што се докажуваат, бидејќи каков мотив ќе има оној за играње, еден, кажи ми, еден Брдаревски пример, од Вардар, да игра добро за Вардар, да игра добро за Страсто, кога знае дека нема да биде повикан во репрезентација. Или Лјупче Дариев. Сега е повикан и зашто е повикан, ајде кажете. Повикан беше кога се играше во Струмица. Да, знам. Ради атмосфера. И 5 минути пуштен, така беше, во игра. И па го немаше на 4-5 надпревари, а сега пак Лјупче Дариев ми треба. Значи, не може така. Нема конзистентност, нема тука... како да ви објаснам? Нема природен тек на настаните. Значи, секогаш доѓаат помлади да гризат, да гризат, да гризат, ама не се повикувани, каде се? Значи, велиме дека два тројца, и вчера и гостите кажа дека два тројца во младата репрезентација, вклучувајќи Иго Чарлинов и уште еден двајца, се одлични веќе полека притискаат за во млад во репрезентација. Да. Значи мора да ги имаш во млада репрезентација, во А репрезентација. Така. Нека не играт, ама мора да ги имаш. Апсолутно, да. Значи се сложувам и со одредени на фудбалски работници и тренери дека да Владко Стојановски треба да биде во селекција и кога е веќе во селекција треба да се проба да игра, да биде на терен. Можда е прерано викнат сега, некој ќе каже зошто, затоа што можда требаше да се викне и да се стави во огин додека беше во голгетерска форма во нашето првенство,
и тој адреналин. Некој сега може ќе ми искритикува, меѓутоа него му се случуваат сега за брзо време многу работи, прави трансфер, првен треба време и таму да се адаптира. Така, ше, така ќе направи... и сега тука во репрезентација, сега одеднаш му се случуваат многу работи во глава, каде што ја не викам, може да делуваат позитивно, меѓутоа може да делуваат и негативно, нели? Затоа што секако, е сега не играш во ним, па доаѓаш во репрезентација, правиш екскурзија, се шеткаш на некој начин, нели? Тука вклучувајќи го и Дориев и така натаму и така натаму, бејќи се знае тие 14 играчи кои се, кои конкурираат до 15 за да влезат, нели, од повиканите. Другите што се за спотер? Па не, другите ако се повреди, нели, некој не дај Боже да има замена за некое место и така натаму и така натаму, меѓутоа ете, можда треба да се кали веќе кога се вика да се кали затоа што јавноста критикува, особено за Несторовски. Во ред, капитен, ајде. Латвија, верувам дека ќе се испукаме со Латвија, па после ќе фрчат насловите критичарите ова, и... критичарите она, сеја нека зборат и така натаму и така натаму. Илиевски вчера напомена дека треба да се има и сенс за тренерска селекторска, особено селекторска ова функција, бидејќи да беше поискусен селектор и по квалитетен зборуваме. Вчера ќе почувствуваше дека Пандев е играчот за овој надпревар. Да не зборуваме дека го нема Јаковиќ кој што можеше да разбие и така натаму типичен англиски тип на играч кој што знае да скокне цврст борец и така натаму, а не е повикан. Меѓутоа, ако влегувањето на Пандев внесе многу живост, зашто Пандев е многу јак еден на еден, знае да направи вишок, да. Што за жал не може да го направи Несторовски. Е сега тука е селекторот да процени дали може или не може, дали бива или не бива. Меѓутоа он така одлучи дека ти игра со Несторовски 2/3, 3/4 од преворот, дека Пандев е доволен за 15-ти на минути, иако сметам дека Пандев требаше барем цело второ полувреме да го изигра, мислам дека тука ќе добиевме. Пандев, кога имаше суспензија, Тричковски играше и Тричковски беше капитен. А зашто Тричковски? Ме интересира зашто толку брзо е таа одлука променета. Значи, еве, ќе опрашам јавно селекторот. И на онаа изјава, што значи тоа дека срце го боли, Пандев дали е бил полуповреден, не знам, Тричко дали се жалел на повреда и зашто, дали е жртва на тактика и така натаму и така натаму. Меѓутоа, многу брзо некако се менуваат капитени. Е, Пандев се знае дека е капитен. За мене има само еден и јас мислав дека и за селекторот има само еден, затоа што покрај толку зборење кога траеше суспензијата на Деми, чекајќи го, чекајќи го, повикувајќи го, давање надеж, нели одење тамо, кажување, сретнување, веројатно на толку фалење и зборење мора да се испочитува до крај. И тоа највеќе заслужил. Ако некој заслужува да биде капитен после Горан Пандев, тоа е Арена Деми. Нека ме демонтира некој дека грешам во однос на ова. Дали имаш информација зашто Тичковски не играше вчера? Немам информација. Ќе биде смешно да игра сега со Летони. Па сигурно дека ќе игра. Ќе тргнат да два или три шпица. Сега ќе се тргнат 4-3-3, јас мислам дека. Кој е целта која Летонија? Летонија и овак и однака треба да победиш. Да, не знам, ќе видиме. Ќе видиме. Ќе видиме. Значи, не знам што да кажам. Ете, искочивме некако со еден шпиц вчера, значи испаѓа. Нели? Елмас исто беше понапред, но не како делуваше тоа? Не, до, Елмас и одигра фантастично, мислам. Не, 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 да. За мене одлично одигра. Елмас игра каде и да го ставиш фантастично, реално да, да бидеме. Си одигра одлично, се виде и се виде дека како се вика Малиов 17-ката Барди дека треба понапред игра. Дека не е он играч за позади. Така. Се она што го зборува вчера гостите, испадна истина. Добро. На некој па, начин сега... така доаѓа, да. Добро, следува Латвија. Е, денеска сега, денеска играат Кипар, Казахстан на полувреме 1-1 и Естонија, Белорусија 0-0. Е, се Австрија игра со Латвија, доколку не ли се фаворити и победат, ќе бидат втори на табела. И она, Словенија, Полска, дали овој надпревар може да биде пресвртница за Словенија, па Словенија и Израел да водат битка можда за тоа трето место, не знам, ќе видиме што ќе се случува. Меѓутоа Австрија по стар лошиот старт, ете, работите некако пак изгледа ќе дојдат на своја, ќе дојдат втори на табела после колку 4 одиграни кола, нели?
Ја Словенија не би ја избришал, да ти кажам, бидејќи ништо чудно нема да биде доколку направи позитивна резултат со Полска. Сите велат дека Полска е Левандовски и така натаму играчи што се сето тоа, меѓутоа не е тоа мерило, страшно дисциплиниран играат словенците, тоа што може би настина недостасува во играта. Имаат страшна дисциплина. Ништо чудно, јас верувам дека може Словенија да направи резултат, иако голем фаворит е Полска сега, да не се лажиме. Да. А би било интересно да не победи Полска, да се згусне таа група, па значи да биде интересна групата. Да, Полска секако ќе оди. Да, јасно ми е, јасно, јасно, да, ќе оди Полска, тоа не е спорно. Меѓутоа, ете, четири кола, пето кола Австрија игра со Латвија, после игра, нели, гостува, е сега, може да се некако работите пак на своје место. Ќе дојде табела, а на почетокот викаме групата дека е ваква, дека можеме секого да победиме, дека еве ова е таква шанса и на крај, еве, после следниот можда циклус, ќе се сведе се на Косово, што е нормално, некако природно. Природно. Знаеш, ја милион пати сум кажал, ние сами да ни даа да си бираме група. Пак нема да идеме? Нема да отидеме. Послаба група од нашата во Лига на нации, дали има, еве, реално, објективно, дали сме имале послаба... Па добро, пак треба да почнат Лига на нации. Па дали загубивме 4-0 од Армени? Сега сме скалило погоре. Да, сега ќе играме со Израел. Па добро, скалило погоре сме. Горете. Меѓутоа, сега ти кажам, во најслабата група на све што постоеш. Добро, да. Загубивме од Арменија 4-0. И тука беше тешко и трудно на некој начин, иако изгледа дека беше све лесно. Меѓутоа, што е тука, нема што да се коментира, може да ја коментираме сега, групата и денеска Словачка-Хрватска е најзвучен надпревар, како и Словенија-Полска. Шкотска-Русија не е лош, меѓутоа, еве и утре има она дерби кој го најавивме, Србија против Португалија. И Косово игра. Да, и Косово игра утре против Чешка. Е, да видиме. Како ќе се носи биде Косово, со... Косово, да, со Чешка, дефинитивно да. А затоа што Косово моментално се трети на табела, а Чешка е втора, Англија е прва, со две утакмици има 6 бода, додека Чешка од три утакмици има 6 бода и Косово од три утакмици има 5 бода. И... Таму е се отворено? Да, па све отворено, 5 репрезентации се, точно така. Се е отворено и јас мислам дека најпаметно е ние се да фрлиме на тој натпревар. Да. За мене изненадување ќе биде една репрезентација, тоа е Украина, долго време ги нема, сега имаат на кормилото кој разбира фудбал, имаат едни млад, има еден млад потенцијал во неколку фудбалери кои се носители со веќе искусни фудбалери кои се пред не залесна кариера, имаат уште добри 3-4 години да дадат, меѓутоа... Таман да стасаат оние за 3 години. Така, да, и мислам дека Украина не само што ќе се квалификува, според мене може да биде и големо изненадување на првенството, да помине групата, меѓутоа до тогаш има многу, не знаеме групите како ќе бидат, само сакам да кажам дека е тврд и тежок противник. А вие обажувајте се во обажувачите Спортлайф. И јавувајте се да добиете, ваучер. Како е Украина, млади? Имаме ли... Ајде, која ми веќе... Која и кажавме резултатите. Која и кажавме резултатите. Еве, Естонија, Белорусија, гол. Белорусија која може да ни биде финалист во Лигата на нации, кој игра против Грузија. Така е. Во тоа полуфинале. Да. Е, сега да ја најдеме... Млади, до 21 година. Да. Само да ја најдам момент. Ќе ја најдеме, ама кога? Дали денес? Ќе губеше на полувреме Украина, но најде на Финска. Да, ако додека најдам, нека се јави некој, нека ми каже колко е. Зашо ја гледате, не можам да се снајдам. Јако е ова на моја сметка. Уште е 0-1, 79-та минута. Еве, типувајте ја, следбата. Сакате на голови, сакате на резултат, како сакате. Македонија и Летонија. Да. Може. Летонија, Македонија, типувајте се во понеделник. Те видиме кој што како. Ќе видиме кој што кажал, кој што погодил и ќе ги кажеме добитниците на ваучерите. Спортлайф, значи доделува ваучери, па ќе може да се играте така и
гратис. Токму така. Одиме, да. А ние спремивме неколку типови, нели? Ајде. Да, не се нешто многу, три типа ќе ги гледаме на монитори и ќе ги коментираме. Ако не сакате Македонија, заедно, Летонија, да. Е, може предлог вие. Типови од нас, да. Е, одиме со тикетот еден. Дивизија 2 во Англија. Си спремил од репрезентација. Да, има репрезентација. Гримсби Кру 3+, Карлайл Гримсби 3+, тука некоја два пати Гримсби не. Моја грешка е да, меѓутоа Гримсби игра дефинитивно со Кру. Лейтон Ориент Свиндон 3+, и режија, да видиме последниот пар, Телопот ми пречи. Ако е Гримсби, Колчестер Волсол, да. Тоа се све од таа дивизија типовите. Е, се на мојот колега, ќе му го ставам тикетот 2 или 2+1, ако не се лажам. Да. Балимена, Борен Поинт, 2+1 по време, Институт Крусадерс, 2+1 по време, са сите 2+1 по време. Тръстър Камбурн, исто така и Гоахет Игрос Екселзиер. Ова се Холандија, 2. Втора лига. И Тръстър, Игрос дава голови, Екселзиер исто така. Најбољи ми имаат, е, Go Ahead Eagles, одлете напред, орали. Не, дали, ќе направам, еве, инвентувам на гледачите, дека во една од следните емисии, ќе направам како, што значат холандските имиња, и како, да, има интересни како работи, ги добива. Да. Да видиш што значи, како значат имињата. Да, да, ако да. Кога се соединуваат два клуба, ги задржуваат двете имиња, и сега имаш таму името на не сеќам која екипа беше кај втората лига, се содржи од 7-8 имиња. Така е, така е. Одиме со третиот тикет и последен за денеска, толку е понудата. Гол прво, гол второ, репрезентации Шведска-Норвешка, пријателски 3-3, 2-2, 3-2, што знам, ми оди на голови. Ерменија-Босна и Херцеговина, инаку да напоменеме дека Босна, пилотот тврди дека избегнале авионска несреќа, токму така, и све во најдобар ред, фала му на Бога. Ерменија, Босна, значи гол прво, гол второ. Финска, Италија. Италија е во понеуспехот, да кажам, со Македонија. Федерацијата си се освести, си направи промени, си направи промени и во состав, и резултатите, повторно, Италија се враќа, можам да кажам, на старите патеки, гол прво, гол второ. И Романија, Малта, овде не треба да биде спорно, затоа што Романија пружи одличен отпор вчера против фаворизираната Шпанија, која многу тешко победи, дефинитивно. И тоа е тоа околу тикетите, некаде при крај на емисијата, за 15 минути ќе ви... Ама меѓувреме, еве, може да стои овој... Може, да. Типот, нека стоја типовите, нека и менува од време на време режија, ако се јави некој, нека типува. Одиме дали е светско првенство, кошерка, се случува тоа што се случува. Аргентина оди дали. Аргентина денес степа Венецуела. Значи, тоа е лудница. Добро. Полска изненади Русија, никој не очекуваше. Србија лабаво дојде на првенство, не да победи по 20, него по 50 разлика. Србија, како игра, јас не знам дали некој дали американците ќе успеат да запрат. Утре или задутре, кога играат со Шпанија, да. Шпанија, Аргентина... денеска со Италија, ништо не напре. Да, ама ги сфрли од игра, готово. Па добро, ама. Да. Тоа беше... И сега, замисли во четвртфинале на Аргентина и Полска се веќе готово. Аргентина и Полска се први четвртфиналисти со, да, Србија. Значи, браво, Аргентина, све навака, тоа што го посакува, стигна. Шпанија и Италија, со оваа победа денеска Шпанија на мускули, ја исврли. Да ти кажам, тоа што ги игра, искрено ти кажам, тоа што ги игра, мислам дека Италија пружи максимум со Србија, толку можеше, толку, да, може. Ете колку значи една превар, Турција изгуби, да, да, како изгуби од Америка и си отиде дома. Меѓу тоа што го гледав денес на меѓу Шпанија и Италија, Италија беше антипропаганда на кошарката. Добар ден, добро вечер, на линија сте. Ете, нека види добро вечер. Ајде. Како сакате? Па ете, нека види добро вечер. Режија, слабо го слушаме гледачот. Слабо го слушаме? Молам. Е, сега ве слушаме добро. Добро, одлично. Сакам да те поздравам двата господини што сте во студиото, прекрасни сте. Нема подобри од вас. Ви благодарам. Па и нема, нормално. Сакам наоку да прокоментирам за синокешната утакмица
Одлично. Повелете. Режија, темата нека иде, да. Момците прекрасно изиграа. Мажиста, оние се невидени мажиста. Сега што не победивме или што не изгубивме, буквално се работеше за влакно. Имавме и шанси, ние има шанси израелците. Така е. Меѓутоа, од Астана стојат 11 мажиста што ќе ви искршат сите коски за да ве победат. Да, да, да. И тука нема дилема. И да одиш на гости во Израел, не е толку лесно како да одиш, не знам во Лихтештајн. Овие се мажи и луѓето играат во, не знам во, елитни лиги, како и нашите, фала му на Господ. Имаме прекрасна генерација, прекрасна, буквално прекрасна, и мислам дека и да не успеат да се квалификуват, ова не е нивниот лимит. Не, дефинитивно. И ќе одат и понатаму. Абсолютно. Без разлика дали нашиот прекрасен Горан Пандев ќе остани и онака е во години, еден ден ќе има и крај на кариерата. Па, мора да кажа. Меѓутоа, со неговиот придонес, како човек, како спортиста, тука абсолютно некога ќе промаши, ќе промаши, па и ние ќе направиме совраќајка, ќе направиме нормално. Човек... Ма нас одма не казнуваат. Тоа ќе направиме со лекија, ќе одма казнени поени на стар. Уште наш да не ви должам, да не ви одземам време, некоја чест на момтите. Буквално некоја чест. Се сложувам. А кажете ми, дали сте на линија се уште? Молам? Уште сте на линија? Да. Евака, како сте задоволни, се согласам со вас дека имаме одлична генерација? И дека ова е прв пат, може би, во историјата на македонскиот фудбал, неколку, барем десетина играчи играат во тешки лиги веќе. Италија, Шпанија, тоа се Англија лиги. Дали сте задоволни од тоа како селекторот ја води оваа репрезентација? Не се спорни играчите. Дали сум задоволен од селекторот како ја води? Да, како? Дали сте задоволен од тоа како ја води оваа репрезентација? Вашето мислење ме интересира. Ние си имаме наше. Не знам што да ви речам. Не ми е струка. Јас да видам селектор и да кажем вам кој како ја води. Добре. Лично, јас мислам дека можехме по-добро. По-добро да ја води, уствари, господинот Ангеловски. Така. Тоа е моето лично мислење. Тоа не интересира. Тоа не интересира. Вашето лично мислење. Да не го искористиме Енис Барди, да го повлечам поназад да игра. Дечкото не е за назад. Не само Енис Барди. Така е. Едите Мазовски. И не знам кој са, да не ги редам дечките. Тоа е моето лично мислење, па сега. Добро, зборам како навивача. Господинот Ангеловски. Тоа е селектор и тоа е тоа. Така е, добро. Јас ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. За одвојното време спрема мене. Секој да. Нема проблем. Секој добро. Секој добро. Пријатно. Пријатно, кога сакате, јавите се. Ние сме отворени, особено за еваки конструктивни убави разговори. Дали ја граше Ерменија и Италија? Италија победи, ама беше тоа тврд надпре. Ерменија се надмина, 75 минути играше футбол, се надигруваше со Италија, 1-0 победа, 1-1 преми, Италија под неискуство победи, меѓутоа тоа е она што им фалеше таа некоја промена, веројатно ја има во името на Манчини, најверојатно. Како и да е, на добра патека се, она што сакав да докажам е кошарката, нели гледачот не прекина, Шпанија и Италија, изненадувањето Аргентина не е изненадување, зашто? Европски шампион е Реал Мадрид, дели Кампацо е прв играч на Реал Мадрид, Кампацо е аргентинец, има таму искусен Скола кој треба споменик, да. Фалеше уште Джинобили ова првенство да го игра и леле да биде. Меѓутоа, како и да е, изненадување, само да ги прочитам, оние нели за послаби места, Ангола против Иран, 62-71. Иран има многу интересна селекција во кошерка. Да, беше Тврдорев, беше у првите 2-3 надпревари. Особено со Порто Рико беше одличен надпревар.
Нигерија, слонова коска 83-66, Кина, Јужна Кореја 77-73 и Тунис, Филипини 86-67. Имаме финал, да. Сега те прашам кога се работи за Порто Рико. Добро. Велиме дека Иран бил тврдорев со Порто Рико, со вамо таму, знаеш дека Порто Рико е добра репрезентација. Секогаш имале, да, да. Меѓутоа, сега кога ти изиграат против Србија, веќе не ми е репер за ништо. Епа, сега не е репер? Не ста сега до 50. Да се разберем една работа. За Србија, збориме. Така ја спомна Србија. Што вика, значи, што вика слоганот? Србија, земја, кошарки. Све ја кажа. Значи, тоа се базира на цел свет. Не Америка, земја, кошарки. Србија, земја, кошарки. А сега ми е криво што Турција не успела да победи. И мене ми е криво. Многу ми е криво. Пет слободни фрлања промашија на Израјот. Без трага додат. Без трага, да. Одиме информации за тенисот. Финале жени. Серена Вилијамс против Андреску. Изненадување. Канадјанката ги потепа сите. Денеска во 22 часот Медведев Димитров, нели, и утрешното помеѓу Рафаел Надал и изненадување уштедно, италијанецот Беретини, 23 годишниот, италијанец кој е 35-6 на АТП листата, од повреда дојде на Флешинг Медоус и на прагот, односно на финале, односно на епски можда меч против Рафаел Надал. Сите играат веќе, нема велиме изненадување, ние сме навикнати, ние у топ 10 да ги гледаме овие како се кај тенисерите, Надал, Джокович, Медведев, Зверев и така натаму. И сега, меѓутоа, они од 10 до 50 месо се исто така јаки. Дефинитивно. И веќе нема и ништо изненадување. Се работи само имаш ден или немаш ден. Дефинитивно, така е. Пазете добро сега. Утре, 22 часот, ќе изгледате фудбали, Србија, Португалија, ќе заврши. У меѓувреме пуштате компјутер, барате стримови или ако го имате Fight Channel. Хабиб Нурмагомедов против Дастин Пориер. Борба која не се пропушта. Зошто? Затоа што ќе биде обединување на титули. Двајцата имаат појас во категориите во која се надпреверуваат и ќе биде спојување на титули. Така да, не се испушта, има и претоа добри борби, дури и во женска конкуренција. Па, после тоа, една недела, не очекува уште една, Фјори против Ото, бокс меч и полека се разгорува римечот помеѓу Ентони Джошуа и Руис, мексиканецот, кој му ги зема појасите и траат тие пресконференции. Джошуа пак глуми галантен, смирен дечко, додека Руис се смешка, стана преку ноќ милионер, што се вика, го изненади. А додека Тајсон Фјури вика дека пак ќе победи Руис, не ми се верува мене искрено, затоа што тие мускули кои ги имаше сега Ентони Джошуа ги симна за да биде побрз, меѓутоа Руис има многу незгодна рака, како и да е, утре околу 22 или 23 часот не се испушта Хабиб против Поирир. Развисно повторно знаеш што гледачот што пред малку се исклучи. Добро. Го кажа дека оваа репрезентација има навистина мажишта, дека може да изигра и дека е жално што не забележуваме подобри резултати. Украина 0-2, 93-та. Извини што иде прекина. Норвешка еден. Ова не мораш да ми го кажеш сега. Па само ја лике гино. Сега да кажам, треба да играме добро, значи, треба да имаме игра, а дали ќе победиме или нема да победиме, релативна работа. Можеш и да не играш добро еден гол. Е, сега, не зборуваме, влечеш за јазик, значи, ова е сега, кога се назначи мрме, ете видовте против една Италија и Шпанија како игравме, после, значи, ги коментирам неговите изјави, па дојде Лига на нации, па не е битно како играме, важно победуваме. А сега што е битно овие квалификации? Ма немаме игра ние. Епа, тоа сакам да го кажам цело време. Знам, ама спомна тоа, ме наврати на неговите изјави. Тоа е. Јасно, јасно. Јас ти видам, милион пати сум кажал, нека изгубим, ама нека биде тоа во една машка борбена игра, да имаме игра да победиме. Пак ќе кажам, Дуде Ланш,
не отстапуваше. Беа спремни да примат 5 гола, да не отстапат од нивната игра со Шкендија. Но душа нели Шкендија имаше шанси, не дека немаше, дека беа инфериорни во тој прв надпревар, меѓутоа не отстапи од нивната игра, им донесе резултат. И јас верувам во таков метод. Значи, Емешаке, Рожелемер, француски селектори така, бивши така. Одат на тоа со еден лидер и тактика која цело време не се отстапува и донесе светска титула европска. Ама така е, тој систем го игра цела Италија, тој е свој систем. Свој систем се игра цела Англија, свој систем игра, само ние не играме никаков систем. Е, се, ако дое селекторот ќе ти кажат ништо не знаеш, не е така. Па добро, може би јас не да знам, да. Он знае. Да. Ако он знае, нека ги ангажира, нека ги мотивира сите во Фудбалската федерација, нека одржат предавања, семинари по клубови, нека каже како се сте сакаат да играат клубовите. Да, добро. Утре кошерка, да, почнува денот со кошерка, фудбал на крај завршува со тепање и сите после легнуваме тепани, се шалам. Австрија против Доминиканска република, доминиканите изненадија. Дали Бразил е изненадување и Чешка? Кошерка? Да. Не. Не е изненадување. Аца Трица? Бразил не е. Дефинитивно Бразил секогаш има да. Добра кошерка, да не забораваме дека најдобриот шутер, кошгетер, како кажеме, на сите времења е бразилец, Оскар Шмидт. Да, токму така. Франција против Литванија, одличен надпревар. И во 14.30, утре Соединетите Американски држави против Грција, додека за послабите места, Нов Зеланд против Јапан, пиши кец, кружи кец, еве ви бонус тип. И Украина Канада... е женевска кец со финска, да ви кажам. Да, Канада, не, ама јас не ти го кажав тој. Па не, јас и го кажам Канада, сам. Јордан, тука како сакат играјте, плюс кошеви. Турска, Црна Гора, мислам дека ќе се искала, ќе го искала цел бес и дека е овде кец. И Германија против Сенегал, ете, Германија е во пад во кошарката, дефинитивно. После заминувањето на Новицки, иако има силна лига, меѓутоа таа силна лига која погледнем и ако почнеме у тамо да забегаме со анализи, ќе видиме дека таа лига има премногу страни. Па Сенегал и така и Сенегал нема толку лоша репрезентација. Нема толку лоша репрезентација. Така е. Меѓутоа тоа што го забележувам кај сите овие репрезентации е страшно брзата игра. Да, апсолутно. Да, добро се спремале светот. Страшно брза игра. Е, Бразил шутира, греши, се враќа. Тоа го работи Аргентина, тоа го работи Јапан, тоа го работи само овие Кина и овие. Да. Не го работат тие полека. Варежао не играл две години кошарка у Кливленд, овде искочи у Бразил најдобро. Да. Значи, две години не играл у Кливленд, што се вика. Има тоа не уште. Мислам, 90% на репрезентацијата има у МБА. Дефинитивно, да. Изненади Нов Зеланд, добра репрезентација. И Австралија. И Австралија, да. Мада Австралија не е изненадување, не е изненадување, има... изненадување е зашто Бен Симонс, лидерот од Филаделфија, не играше за Австралија и можда тука ќе беа уште по-сериозни, иако во оние подготителни надпревари ги победија на американците и нанесоа пораз после долги за мене, години. За мене најдобар надпревар до сега што го гледав беше надпреварот Австралија, не, Австралија. Турција, Башка. Добро. Австралија и Летонија, Литванија. Да. Вчера, завчера, која беше? Вчера беше. Да, одличен надпревар. Фантастичен надпревар, шутерски, фајтерски, значи се она што... Литванците се врати и на крај попушти. Да, добро. Значи, дефинитивно, ама убав надпревар. А ова, ти реков, највеќе да ви Осман, ајде малку и симпатија прво. Чери Осман, па нормалнан, македонец. Така, и не крие дека македонец. Апсолутно, апсолутно. Да. Меѓутоа, ете, беше и трагичен на некој начин. Предходно беше, не ги шутираше последните, меѓутоа. Да, ето. Пред тоа шутна 4 слободни, колку промаши. Да. Добро, режија оди уште еднаш да ги свртиме тикечињата, да не ни се налутат гледачите, дека не сме понудиле нешто. Следната емисија у петок ќе биде со 6 тикети, затоа што се враќаат клубските обврски. Гримсби, Кру 3+, па пак Гримсби стиот момент добра, игра, да. Симултанка игра. Карлајл против, не ми текнува, кој сеја ќе ви кажам точно? Не, ќе видам веднаш. Е, ти види Лейтон, Свиндон 3+, Колчестер, Волсол 3+. Ова се надпревари на кои што очекуваме голови и верувам дека... Карлајл голови... против Ексетер само. Ете така, да, ете ги со 2+. Е, сега во 2+, прво по време, тоа значи дека и овде се очекуваат многу голови. Што во прво нека кружат одма овој тикет, ја ти кажу.
Балимене, Борен Пойнт 2+, Институт Крушадерс, Телстар Камбур и Гоахет Игалс Екселзиор. Така е. Тоа се два се од Холандија втора лига. И Северниирска се првите два пара. Северниирска првите два. И еве ги гол прво, гол второ. Шведска, Норвешка, Ерменија, Босна и Херцеговина, Финска против Италија и Романија против Малта. Додуше и тука може да кружите одма. Значи, само еден тикет е спорен. Одиме тенденциозно ова емисија. Опасно, два тикета поминуваат од три. Ќе видиме дали ќе биде така. Ако не, понеделник немаме емисија, четврток имаме арена, ќе биде дебатна, ќе се збори. Петок може да се јавувате и да ми кажете, Игор, поима немаш од типување, или да кажете некој добар збор. И дај некој аш кажете, знам дека сите... Може да те мотивираат, да, не, знам дека сите... Да, знам дека сите типувате, а некако се срамите. Дај кажете луѓе како праѓате. Знам дека 90% од населението игра кладилница, да не се лажеме. Кога ќе се јавите, кажете дали играте или не. Еве, тоа нека биде од следната емисија и кажете како праѓате. И не само тоа. Да, што? Него сите се или во Дубивка, или на своје. Дефинитивно. Само јас сум зијанат кладилница. Па добро се, па не знаеш да играш. Па што да прав? Еве, нека ми се јави, нека ми каже некој како каже јас добитен, да. И да, тоа е добро да дадат нивни предлози. Па да. Дефинитивно. Значи, предлози може да ни праќате, да речеме, секогаш. Еве, да речеме, од следната недела за клубските обврски, значи до петок, кажувајте ваше лице. Да, ќе бидете прочитани во емисија и, значи, истипувајте 4 пара по ваша, како душата ви сака и ќе ги прочитаме во емисија. Типовите праќете ги на нашата фан страна на Полн Погодок, на Facebook или пак на имейл, ако сакате, ако ви е така полесно. pompogodok@gmail.com и тоа е тоа. Две минути имаме до емисијата. Имаме ли нешто завршен збор за Летонија? Немаме, освен што за Летонија. Па, што? Па, јас не знам сега уште... Што да кажем? Ако не победиме и таму така да се така спакуваме... Дефинитивно. Мора да, да се откажеме од квалификација. Дефинитивно. Ќе победиме таму. Јас мислам да ќе победиме. Има некои проблеми во кошарката, да повторно ќе... Продискутираме и на таа тема, не може све да се уфати во една емисија, дефинитивно. Да видиме сега што ќе направат Антич и Гечевски со реакцијата, како ќе биде повторно проблеми и ќе се обидеме, ако не оваа другата емисија на арена, да поразберуваме малко за кошарката. Добро. Пред да ја одјавиме емисијата, да ви кажам како се планира викенд. Вечер се гледа тенис, ќе поспиете, ќе станете, ќе почнете да гледате кошерка, ќе забегате на фудбал, у меѓувреме ќе каснете, пробајте да искочите, ќе видите дека нема да можете. И што се случува? Продолжувате со фудбал, завршува Србија-Португалија и после гледате УФЦ шампионат и одлична борба помеѓу Хабиб и Поиријер. И тоа е тоа. Ето Игор ви кажа како да го поминете викендов. Јас само ќе додам, направете го тоа ако немате по паметна работа, бидејќи убаво е се уште време го држи. За спорт секогаш има време и секогаш е тема која што одговара на секоја атмосфера. Излезете, прошетете, искористете времето со вашето семејство, вашите сакани, вашите љубени, фамилија и така натаму. А ќе се видиме ние во понеделник, во 18 часот. Во понеделник нема празник, ќе се видиме директно во арена. Во арена. Ето, тогаш во арена, во четврток во 18.30 часот. До тогаш уживајте и справете го што јас ви кажувам и тоа не се откажувајте од ова што Игор ви го вели. Сепак посветите му време на спортот. До четврток, довидување. Довидување.